Судијата Владимир Панчевски поднесе претставка до Судскиот совет за да се испита налогот кој гевгелискиот судија го одобрил за претрес во неговиот кабинет, дознава Телевизија 24. Панчевски ги токми и кривичните пријави против специјалните обвинители и истражители кои беа вклучени во претресите во судот и неговиот дом. Според неговите најави, до крајот на неделата ќе ги поднесе до надлежен орган. За претресите кои ги спроведе СЈО, ја известил и меѓународната јавност и испратил известувања до амбасадорите на САД и ЕУ дека е жртва на специјалното обвинителство. Во меѓувреме СЈО ја продолжува предистражната постапка против него за одавање службена тајна, злоупотреба на функцијата и помагање, но нема детали дали Панчевски, користејќи ја претседателската функција во Кривичниот суд, правел местенки за нивните предмети. На терен пак експертите од Министерството за правда ја завршија ревизијата, најавуваат анализа наредните денови која треба да утврди дали додека Панчевски бил на чело на Кривичен имало местенки на судски предмети. Анализата го опфаќа и шефувањето на привремената претседателка Татјана Михајлова, но и актуелниот Стојан Черибарев. Комисијата во најголемиот дел ја заврши својата работа преку увидот на лице место во одредени уписници, бидејќи ние денеска дојдовме заради тоа што се укажа потреба да се изврши дополнителна анализа и увид на одредени уписници за кои што, нели, имаше одредени индиции по однос на законитоста во делот на постапувањето во АКМИ системот и автоматската распределба на предметите. Она што имавме за потреба, го видовме, извршивме увид, констатиравме одредена состојба. Комисијата ќе испитува и дали со менувањето на распоредите во судот се местеле подобни судии на одредени предмети. Откако ПРИБЕ препорача проверка на судските предмети поради можни злоупотреби на АКМИС системите кои електронски ги распоредуваат кај судиите, беше формирана работна група од експерти. Непосредно пред нивната работа беше објавено и дека кај судииката Лидија Петровска, која беше споменувана во бомбите, се паднале три од вкупно четири предмети со прифатени обвиненија на СЈО. Петровска е главен судија за Транспортер 300 и Тврдина 2.